Предизвикан од мисиите на Марс, Хјундај започна да развива платформа за автономно возило способно да се справи со суровото опкружување на вонземниот живот. Ќе може да се командува далечински и да совладува препреки кои ниту едно традиционално возило не би можело. Бидејќи е предвидено да функционира без човечки екипаж во близина, ќе биде способно да се движи и со блокирани тркала со помош на зглобните нозе, со кои драстично се зголемуваат растојанието од подлогата и управливоста. Ултракомпактните димензии му овозможуваат мала потрошувачка на енергија, за која корејците не објавија како и каде ќе се складира. Тоа можеби е и намерно, бидејќи ако не на Марс или Месечината, ова роботизирано возило ќе најде своја идеална примена за воени цели тука на Земјата.